Да, мирно тече изборниот ден во Струмица. Од Општинската изборна комисија велат дека утрево точно во 7 часот биле на време отворено сите избирачки места и за сега нема регистрирано инциденти или нерегуларности за време на изборниот процес. Граѓаните излегуваат на гласање, а екипата на Телма разговараше со дел од нив и ги праша кои се очекувањата, како очекуваат да помине изборниот ден. Еве ги мислењата на граѓаните. Мислам дека досега нема никаков проблем во врска со изборите и се надевам дека до крајот на изборниот процес ќе помине сѐ во најдобар ред. Нема проблем. Слободно си влеваш, си гласаш как сакаш и така, нема никаков притисок. Мислам дека ќе биде демократски и мирен. Инаку во Струмица право на глас имаат 50.253 избирачи. До 19 часот се отворени гласачките места, а веднаш потоа ќе бидеме и ние тука на располагање во текот на отворената програма на Телма телевизија, за да информираме за првичните резултати и за тоа како гласале Струмичани на овие локални избори. Студио?